И во новата 2017-та, дваесетина жители од Делчевски чифлик влегоа без вода за пиење и со замрзнати цевки. Револтот кај последните жители на иселеното село е голем, бидејќи очекувале реализација на големите предизборни ветувања од локалната власт. И сите го знаат дека сме ние без вода и на крај ние испаднаваме, ја да носам кофи, кој сме век? Ние сме 21 век, јас да носам у количка да карам. Ето, че, слободно ја ќе зема, што се вика, те кофите или това, да видат у каков ние живот живееме, у кој век. Нимо дека да донесеш, помрзнува. Ако не бива, ќе топим снег, друго што ќе правим. За нив е неразбирливо како може да се дозволи во 21 век тие да имаат и матна вода низ цевките од селскиот водовод, да немаат улично осветлување и пат кој ретко се чисти кога има снег и мраз. Што нема вода, тоа е опасна работа. Обеќа се дека ќе се направи горе таму, тоа, ние си имаме водоводот, само да го појачат. Не друго, не тераме ни резервоари, ни цевки да се, само да се појачи водоводот. Тоа го тераме. Последните селани од Чифлик, село кое е само на 1,5 километар оддалечено од Делчево, бара да им се реши проблемот со водоснабдувањето, затоа што тие не сакаат да го напуштат родното огниште, каде чуваат стока и живеат од земјоделие. Порачуваме, ние, они ни кажуваа на нас барање ние да поднесеме. Ние барање неколку години, 8 години се на власт. Ни пуштија машина, ни пуштија машина да се пушти. Да се одржуваа патиштата, ни се пушти богомолка обештаа, дојдоа пред изборите, така ќе направиме, онака ќе направиме, додека изборите заминаа. Апел, апел до јавноста. И препорачувам за това село да се преземат некои мерки. Ако се сака. И ако се може. Се се може, ама неќат. Од општина Делчево информира дека се запознати со проблемот кој е наталожен со години и се бара решение за надминување на состојбата која поради финансиската состојба на општината не можела веднаш да се реши. Овој неоптимистички одговор од надлежните за последните селани од Делчевски чифлик е разочарувачки и им ветува живот без елементарни услови на неодредено време.